Денеска официјално во 5 часот и 32 минути наутро календарски завршува пролетта, а започнува летото, кое ќе трае од 21 јуни до 23 септември. Првиот официјален летен ден е најдолг и трае 16 часа и 28 минути, а првиот ден од летото се нарекува долгодневница, односно летен солстициум. Најавите дека од среда 22 јуни доаѓаат тропски горештини со високо УВ зрачење, најавува непредвидливо лето со екстремно високи температури, заради кои се препорачува претпазливост и преземање превентивни мерки. Поради бујната вегетација, која веќе е во фаза на сушење, надлежните апелираат на зголемена внимателност при ракување со запалливите материи, поради опасноста од избувнување на пожари. Впрочем, огнените стихии во европските земји се најдобра опомена за опасноста која демне во летни услови.